некои од децата на овие снимки немаат ниту 10 години. Лесно се забележува дека многу од нив носат ќесе во џебот. Ништо невообичаено, освен ако не наблюдувате подолго време. Во ќесата има лепак чии гасови, кога испаруваат, делуваат како дрога. Ова дете и другите околу него, наместо ученици во прво, второ или трето оделение, се наркозависници на улица. Само што им започнал, животот веќе им виси на конец. Рафаела Али е мајка на 9 деца. Сиромаштијата е помал товар од зависноста на 17-годишната ќерка и 10-годишниот син. И нивната дрога е вдишување лепак, порок на кој ги навлекол нивниот татко. Тие го прават од дете, од малено, пошто таткото беше зависник. Јас се пуштив со таткото, тој у затворе, 15 години го осудиле. Мајка сум, јас се трудам, ја одам у болници, по лекари, не апчина, не ова, не това. Не знам се што да правам со нив. Лековите за третман на зависноста на нејзините деца, Рафаела ги добива од невладината организација ХОПС, бидејќи социјалната помош од 3000 денари не стигнува ниту за храна, но терапијата не помага, бидејќи децата немаат соодветен надзор и се враќаат на улица. Јас побарав да лежи малиот таму у психијатрија, у болница, не го примат дека е многу мал. 20 пати отидев кај таа социјалката. Викам, ти не го водиш само за кражби, го водиш, ти треба да го земеш, да го, ама не, вика, дува, лепак ние не можеме, вика, да помине, да пуни, вика, 13 години, потоа, вика, ќе го ставиме у затвор. Па тој до пуни, викам, 13 години, тој може да умре од лепакот. Така, викам, сместете го никаде. Се прави, вика, никој дом, не знам, затворено оделение, не знам. Вика, издржи уште малце и ви ја чекам. Семејството Али, за жал, не е единственото што се соочува со истиот проблем. Од невладината организација ХОПС, единствената која работи на терен со децата зависници, велат дека бројката постојано расте. Најмалото дете кое што употребува психоактивна супстанција лепак е било на 3 години, додека најмалото дете кое што инјектира хероин започнало од својата 8 година. И покрај тоа што нашите тимови редовно ги контактираат овие деца, нивните семејства и така натаму, нема каде да ги однесат откако ќе остварат контакти, откако ќе ги мотивираат да се лекуваат или да пристапат до некаква здравствена установа за да побараат помош. Од ХОПС велат дека институциите се достапни за соработка, но потврдуваат дека има проблеми кога треба да се преземат конкретни чекори. Практично, овие деца се препуштени сами на себе и најчесто треба да дочекаат полнолетство за да пристапат во некои од програмите за лекување. Во Министерството за здравство признаваат дека не постои протокол за лекување малолетни зависници, ниту пак програма. Такви документи подготвувале во моментов, во координација со Министерството за труд и социјална политика и стручната јавност. Програмата вклучува мултидисциплинарен тим од психијатар, клинички психолог, медицинска сестра и социјален работник, кои ќе го водат детето низ целото време траење на третманот. Во рамки на програмата е планирано и отворање центар за третман на деца кои употребуваат психоактивни супстанции, како специјализирана здравствена установа за третман и грижа. До изработката на опфатна програма, лекувањето на децата зависници е сведено на итни медицински интервенции. Од токсикологија ни информираа дека примаат малолетници корисници на дрога на возраст од 14 до 18 години. Децата под 14 години се праќаат на детска клиника. По потреба, во зависност од користената психоактивна супстанца, се повикуваат и тимовите од токсикологија. Во најдобар случај, некои од тие деца ќе добијат терапија по итна интервенција во болница, но системот не може да ги задржи на рехабилитација. Такво нешто во минатото се правело во Центарот за зависници во Кисела Вода.
многу мал број, кои имале 17 години биле третирани со метадон. Во минатото некои од нив се уште се тука и се со добар одговор дел од нив, а сме третирале и малолетни лица во стационарот во времето кога имаше оделение, каде што се работеше со детоксификација, не со заменителна терапија. Доктор Игњатова смета дека е потребно јасно усогласување меѓу институциите, дури и меѓу тие во областа на здравствената заштита. Многу од децата се обраќаат на клиниката за детска и адолесцентна психијатрија и се третира таму коморбидната состојба психијатриска заедно со употреба на супстанца. Значи таму не се затворени вратите за нив, ама нема специјализирани кадри за работа со проблематиката зависност, но тие деца, ви велам, ретко се само зависност. Акција е потребна, бидејќи според ЕСПАД, најголемото меѓународно истражување за злоупотреба на дрога, алкохол и цигари кај адолесценти во Северна Македонија, 11% од средношколците на 15 годишна возраст некогаш употребиле седативи непрепишани од лекар, 5% пробале марихуана, 2% екстази и 1% инјектирале хероин. Истражувањата на Институтот за јавно здравје на возрастната група од 15 до 24 години покажуваат дека дури 19% од адолесцентите и младите пробале некаков вид нелегална дрога некогаш во животот, а 15,4% тоа го направиле во текот на 2017 година. За многумина, овие бројки се и ќе останат само статистика, но за Рафаела Али, мајка на двајца малолетни зависници, се најголемата грижа. Прашање е дали и децата со ќесе во џебот се свесни дека во крајна линија станува збор за нивниот живот.